Растат тензиите меѓу САД и Москва по вчерашниот напад врз Сирија. Разучаран сум од реакцијата на Русија, рече денеска американскиот државен секретар Тилерсон. Разочаран сум од одговорот, бидејќи тие продолжуваат да го бранат режимот на Асад. Тие продолжуваат да го бранат режимот кој извршува ужасни злосторства врз својот народ. Разочаран сум, но жално е што морам да кажам дека воопшто не сум изненаден. Според американскиот државен секретар нема никакво сомневање кој го извршил нападот со хемиски газ, во кој загинаа повеќе од 80 лица, меѓу кои десетици деца. Нема никаков сомнеж дека за овој напад е одговорен режимот на Башар Аласад. Предходно, во писмена изјава, рускиот шеф на дипломатијата Лавров ја обвини администрацијата на Трамп дека извршила напад без да обезбеди докази дека Асад е виновен за нападот. Тие не се потрудија да обезбедат некој доказ, туку само фотографии и шпекулации на фотографии од деца и сведоштва на невладени организации, напиша во писмената реакција Лавров. Истовремено, руски официјални лица соопштија дека руската фрегата Адмирал Григорович влегла во Средоземното море и се упатила кон местото од каде американците го извршија ракетниот напад во Сирија. Бродот е вооружен со моќен крстосувачки ракетен систем, противракетен систем и противракетна артилерија. Против агресијата во Сирија се одржаа и протести во повеќе американски држави и пред кулата на Трамп. Во ваква атмосфера на заострени односи меѓу двете земји, наредната недела во прва официјална посета на Москва патува американскиот државен секретар Тилерсон. Тој ќе се сретне со својот руски колега Лавров.